Продолжуваат геолошките истражувања во рудникот за бакар Кадиица во Пехчево. Министерството за економија и Кадиица Метал по 24-месечен застој потпишаа договор со кој руската фирма конечно ја доби концесијата за експлоатација. Оваа вест за Пехчевскиот регион значи голема надеж, бидејќи рудникот треба да вработи најмалку 300 лица. Па можам да искажам голема благодарност до владата што еве пред два дена го потпиша договорот за концесија со Кадиица Метал, фирма која е ќерка на Солвеј, руска фирма. Секако дека ние како локална самоуправа, јас како градоначалник и граѓаните од општина Пехчево очекуваме голем бенефит од овој рудник, од причина што мислам дека ќе имаме некаде околу 300 вработувања, посебно самата локална самоуправа има, кога ќе почне со работа да се вади рудата, ќе имаме концесија со која што би можеле понатаму доста добро да ги работиме проектите и би имале некоја финансиска сигурност поголема. Инаку, руската фирма Солвеј, која што стопанисува и со рудниците Бучим и Саса, истражувањата за Кадиица во Пехчево ги започна пред околу 5 години. Активностите беа прекинати во 2013 година поради сомнежите околу евентуалните негативни импликации врз животната средина. По отфрлувањето на таквите сомнежи, владата донесе одлука за давање концесија за експлоатација.